Во просториите на партискиот штаб на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Крива Паланка, од 11 до 16 часот беше организирана доброволна крводарителска акција. Станува збор за една од редовните акции за собирање крв, кои два пати годишно ги организира Форумот на жени и локалниот клуб на млади од Крива Паланка, во соработка со Општинскиот Црвен крст и Заводот за трансфузиона медицина. Оваа крводарителска акција веќе ние традиционално неколку години организираме и тоа се случува два пати годишно, еднашка, значи, во мај, претходната ни беше во мај, а сега, значи, во ноември, денеска 2 ноември, ја организираме, значи, втората годишна крводарителска акција. Со задоволство може да изразам дека од година во година добиваме се поголем одзив на крводарители и тоа не само членови на Социјалдемократскиот сојуз, туку и сите граѓани на Крива Паланка се приклучуваат кон оваа крводарителска акција. Единствената цел на ваквите хумани настани е да се обединат луѓето од сите заедници, без разлика на нивното политичко убедување или верска припадност, и да се фокусираат на една заедничка цел во служба на заедницата, порачуваат одговорните. Исто така мора да го назначам бројот на последната крводарителска акција, зашто ни беше најуспешна до сега. Имавме 70 единици крв, дарувани, значи крв. Така тоа до сега беше можда и на општинско ниво најуспешна крводарителска акција. Сите овие хумани активности ги организираме со цел да помогнеме на сите граѓани на кои им е потребна оваа драгоцена течност.